ден, почитувани гледачи. Денеска е сабота, 21 февруари 2015-та и ние сме повторно заедно во вашите домови со емисијата Македонско издание, која што секоја втора сабота се емитува на Роджерс телевизија, каналите 10, 63, 84 и во High Definition 510. 12.30 попладне е време на емитување на секоја наша емисија и секако време кога не очекувате пред малите екрани. Емисијата Македонско издание после оригиналното емитување на кабловската телевизија е поставена на нашиот вебсайт www.MacedonianEdition.TV, со што им се овозможува на сите оние кои што немаат пристап до кабловската телевизија Роджерс во Канада, да можат сепак да ја пратат нашата програма. Јас сум Победа Пискачева, продуцентот и водителот на оваа ваша емисија, која што ве информира за поважните настани во комуната во Торонто и ве забавува со разновидна македонска музика. Секако знаете дека ова е независна телевизиска продукција и вашата помош за обстојувањето на оваа програма е многу значајна. Затоа апелираме да ги рекламирате вашите бизниси преку нас со оглед дека ова ваша телевизиска програма влегува во 4 милиони предплатнички домови во Онтарио и ви овозможува експонирање на вашите сервиси во исто толкав број на домови. Емисијава ја започнуваме со следнава порака. За да набавите возило со врвен квалитет по поволни финансиски услови, јавете се кај Дени на телефон 905-881-3900 и прашајте за спектакуларниот попуст за месец февруари во кој сите оние кои ќе финансираат или ќе земат на лизинг одредени врсти на возила, ќе добијат додатни поволности. Освен Денис Пасович, кој е генерален менеджер, можете да ги побарате Бане Јокич, финансиски менеджер, и Рада Вазич, кој е бизнис менеджер. Нова локација каде што можете да ги добиете сите овие поволности е во High Park на 3275 Dundas Street West, Торонто, со телефон 416-762-7537. Во 2013 година беше одбележена 100-та годишница од Букурешкиот договор, кога за жал Македонија беше распарчена. По тој повод се одржа голем број на настани, на кои уште еднаш се подсетивме за неправдата што и беше направена на нашата земја. Обединетата македонска диаспора беше една од организациите кои одржаа конференции, одбележувајќи го овој трагичен настан. На четвртата глобална конференција на ова организација, која што се одржа по тој повод во Скопје, прв зеде учество господинот Срдјан Керим. Во проложение да проследиме дел од неговата презентација. We have to build our country, our society in accordance of the demands of our citizens. We have to build national unity. Mr. Nikolov talked about the fact that we need to unite ourselves as Macedonians. That's a notorious need and truth, but it's also a notorious need and truth that we should unite all Macedonians in Macedonia. Let's not forget that a third of the Macedonian population are not ethnic Macedonians, or are not Orthodox. And we belong to the same country, and we need to jointly build that society, not oppose one another. We divided ourselves amongst ourselves on various grounds, and that blocks us. That's an obstacle. Those are more severe, more powerful than any other external blockage, because they can be overcome, but the internal ones cannot be overcome unless we implore and invest ourselves in overcoming the divisions
within our borders. We cannot have us and them. We cannot divide ourselves on the grounds of government and opposition. There is everywhere government and opposition. The government is the one that proposes and adopts solution, and the opposition is the one that should offer better solution. And if the population is convinced that they are truly better, they will make a switch and come into power. Look at the democracies in Europe, our neighbors, not only in the region, but the other. Austria is also a neighboring country because you need only an hour to reach Austria. There the struggle, the democracy is perfected to that level that specific solutions are being discussed in various areas, in health care, education, science and so on. We haven't reached that. We cannot have a consensus. We do not carry debates. We struggle and oppose. Even the media are taken in that hurdle of not having a constructive debate, but only to blame someone, to attack someone. Here we have Mrs. Jana Popovska. She's been dealing for years with a very important issue of protection of environment, gender equality, prohibition of the majority or minority language. With the majority-minority attitude, the Great Russia was broken down. It was not a conspiracy theory of the U.S. intelligence service that actually knocked down the world forces. That wasn't the reason. The reason was that the people don't want to be a minority in their own country. Everyone wants to be an equal citizen. Za site vaše potrebe da kupite novo ili koristeno vozilo pod povoljni finansijski uslovi i tehnički da ih održavate, Deni ili Rada od Nissan Willowdale će vi pomognati na naš jazik 905-881-3900. Новогодишните прослави се зад нас, но секако забавниот дел од прославите се уште е свеж во нашите сеќавања. Во продолжение да проследиме разговор со Елена Велевска и со групата Dream Team, кои ги забавува македонците со настапи и концерти во Јужно Онтарио. Почитувани гледачи, разговараме со Елена Велевска овде во Торонто за прв пат. Добро вечер, поздрав до сите кои што ќе не гледаат и навистина едно прекрасно чувство да се наоѓаме на овие простори. Еве за прв пат се надевам, не и за последен, бидејќи публиката е толку топла со нас, имаме многу убав пречек и навистина ме импресионира македонците во Канада. А вие сте веќе неколку години познати во Македонија и во околните земји и настапувате насекаде. Што мислите, што очекувате од оваа публика овде во Канада, со оглед дека оваа турнеја навистина неколку денови ќе трае низ цела Канада? Па ние овој пат ќе се задржиме две недели заедно со групата Dream Team, со Дејан Николовски Чуле. И така имаме еден збиена агенда, би рекла, од настапи. Имаме 8, ми се чини, настапи и се надевам дека ќе поминеме прекрасно. Ова ни е втората дружба со македонците. Нова година веќе помина и се надевам дека ќе имаме убави моменти кои што ќе ги споделам долу во Македонија. Вие сте релативно млади. Кажете ни, од колку години одлучивте да бидете пејачка и тоа пејачка на народна музика? Од 15 години. Веќе јас и не знам кога точно поминаја толку брзо, бидејќи 19 години сум на естрада, ова ми е 20-та сега што доаѓа. И навистина тоа е едно... Тоа се случува толку неосетно, бидејќи годините си врват, ние не ги осеќаме, но работата си е работа и кога ја работиш со љубов, навистина има голем успех и тоа не се чувствува како одминува времето. Вас и су така, ве нарекуваат македонска цеца. Кажете ни, освен тоа што е фолк,
turbo folk, toliko mnogo komercijalen. Što je druga pričina zašto odlučite vo toj pravec? Pa zato što to najubavo znam da go pejam. Уште од малечка имав љубов кон народната песна и сето тоа навистина излезе на површина. Уште како дете сакав да настапувам по училиштите смотри, потоа почнав по музички надпревари, ширум Македонија и така ми се створи една како некоја желба за надпревар во музичкиот свет и сето тоа исплива на површина. Јас имам прилика да ве слушнам за нова година. Навистина многу убави изведби заедно со групата Dream имавте. Ви пожелувам многу успех повторно овде во Канада и ве очекуваме скоро овде се вратите назад. Секако со задоволство. Иако кога доаѓав, значи, ми направи една слика дека македонците во Канада се навистина поладни луѓе, но јас навистина сум против тоа што ми го кажа. Може би самото тоа што нашите концерти веќе се полни и успешни, јас не го чувствам, нашата публика е навистина позитивна, полна со енергија, полна со желба за дружење, за музицирање и навистина сликата која што ми ја направија за македонците во Канада не е точна. Навистина се покажа спротивното. Каде и да одиме, ние сме секаде желни за пеење и за музицирање. Така да се надевам дека ќе носам убави импресии во Македонија и ќе ги споделам, ќе ги представам македонците во Канада како што и се како што доликува. И многу поздрави до Македонија од сите нас овде. Ќе ги пренесам со задоволство. Поздрав. Не гледаат, че разговараме со Дејан Николовски Чуле, овде во Торонто. Еден од членовите на групата Dream Team.
Добро дојдовте во Канада првенствено. Ви благодарам, добро ве најдовме на сите и срекна нова година на сите ваши гледачи. Вие сте многу популарни, вашата група е популарна во Македонија, меѓутоа овде за нашите гледачи во Торонто. Од каде е името Dream Team? Па, името датира уште на почетоците кога се формирала групата, тогаш не сум бил јас член. Кумот на групата е еден наш многу добар пријател, војнички другар на маестро Сашко Велков, Игор Зафировски Гигец, впрочем името е негова идеја. Дали ќе можете сега да ни кажете прв пат сте овде во Торонто? Да, јас сум прв пат, исто така и останатите членови, и нашата колешка Елена. Сашко не е прв пат во Канада. Со оглед дека сте вие прв пат, какви се вашите впечатоци од приемот на македонците овде? Па, морам да ви признам дека еве овие неколку дена, впрочем и на самиот дочек на новата година, си поминавме прекрасно, имавме многу убав пречек на самиот аеродром во Торонто. Само пофални зборови и благодарам на сите. Овде ќе настапувате низ повеќе градови во Канада и предпоставувам сте биле и на многу други места во други држави каде што има македонци. Вашиот прв печаток, македонците овде, како ве дочекаа? Па да ви кажам наистина, некако имав некое друго мислење пред да дојдам тука, но верувате дека кога дојдов, на вистина си поминуваме одлично, се е супер, нашите се многу добри, весели. Секако очекуваме повторно да ни се вратите во друга прилика што поскоро. Фала ви многу, да се живи и здрави, и еве уште еднаш еден голем поздрав до сите ваши гледачи.
нека ти ке, ти дете ли ке, зошто не ми зборуваш? Ако мрако пресори, како моја неста, не бе наише стуваш. Нека ти ке, ти дете ли ке, од тебе додуваш? Сите твои љубови, сите мој сине, И во денешнава емисија имаме неколку информации за сите ваши прослави и одбележувања. Користите ги банкет салите во црквата Свети Климент Охридски во Торонто. За информации и резервации јавете се на 416-421-7451. Канадското македонско место во Торонто е пензионерски дом, кој ви обезбедува угодно и хармонично живење. За повеќе информации, побарете ја Златка на 416-755-9231. За професионално и поволно дизајнирање на веб-сајтови, побарете ги TJ Hosting на 647-547-3061. И секако читајте македонски вести, сега и со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. За доверливо, професионално и практично пополнување на вашите такси, јавете се на Flintax, IncomeTax, сервиси на 416-302-5433 и побарајте го Вецко. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 647-977-0322. Ние ќе ви помогнеме да го обезбедите најдоброто и најповолното осигурување за вас. За сите ваши потреби да купите ново или користено возило под поволни финансиски услови и технички да их одржувате, Дени или Рада од Nissan Willowdale ќе ви помогнат на наш јазик 905-881-3900. Македонскиот филмски фестивал, кој што се одржа на 25. и на 26. октомври минатата година во Карлтон Синема во Торонто, го прикажа и документарниот филм «Македонија, моја љубов». Во денешнава емисија повторно ќе ви прикажеме инсерт од филмот и импресии од гледачи. Dem Völkerapostel Paulus erschien einst ein Mazedonier, forderte ihn auf nach Mazedonien, von Kleinasien nach Europa zu kommen. So ist es in der Apostelgeschichte überliefert. Der Mazedonier verkörperte Europa, ein Europa, das bereit war, sie anzunehmen, die christliche Botschaft. Die Ursprungsbedeutung des Wortes Europa, bis heute ist sie unklar. Ebenso unklar einst die Grenzen dieses Europas. Ein klares geografisches Gebilde wurde Europa erst, als es sich christliches Abendland nannte. Wer das nicht erkennt, wer dem heutigen Europa diese Ursprungssynthese nimmt, raubt Europa seine Kraft, nimmt Europa seine Zukunft. Der christliche Glaube stellt den Menschen in die Ordnung Gottes hinein. Ein Gedanke, den man spüren kann, hier in der machtvollen, gewaltigen Stille der zerklüfteten mazedonischen Landschaft. Nur mit einer göttlichen Ordnung hat Europa ein zukunftsträchtiges Bild von sich selbst. In Mazedonien weiß man das. Wir Mazedonier haben das Christentum nach Europa gebracht. Nun sollte die EU uns auch nach Europa hineinlassen. Worte des mazedonischen Staatspräsidenten Georgi Ivanov. Seit Jahren kämpft die Republik um Aufnahme in die Europäische Union. Mazedonien ist die südlichste der einstigen Republiken des früheren Jugoslawien. Es grenzt an Serbien, Bulgarien, Griechenland, Albanien und an das Kosovo. Seit mehr als 20 Jahren verhindert der mächtige Nachbar Griechenland, dass Mazedonien in die NATO und in die Europäische Union aufgenommen werden kann. Zu Unrecht, wie der Internationale Gerichtshof 2011 urteilte. 2 Millionen Menschen leben in dem multiethnischen Staat. Die Mehrheit von ihnen ist orthodoxen Glaubens. Eine große Minderheit ist muslimisch,
eine kleine römisch-katholisch. Dazu gibt es wenige Protestanten. Your impression about this film? Oh, it was wonderful, especially all the research that they must have done with regards to the film. And it's interesting that it's in German, and that I wasn't aware of the link between the churches and our religion. And I think that it's so important for us and also the younger generation to understand Macedonia. It's wonderful. A sega povtrno sleduva slednova poraka. За да набавите возило со врвен квалитет по поволни финансиски услови, јавете се кај Дени на телефон 905-881-3900 и прашајте за спектакуларниот попуст за месец февруари. Ете, почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за оваа емисија на Македонско издание. До нашата наредна средба за две недели, кога повторно ќе бидеме заедно со нова емисија. Ви благодарам за вашето ценето внимание, пријатно и довидување.